Ајде, здраво живо на сите. Еве, повторно, психоманија е вклучена со нова емисија. Значи, 5-та емисија, прва сезона. Денеска ќе биде општа емисија. Значи, ич да не е денес е малце така ден за помен. Се направија 59 години од земјотресот или 60 години од поплавата во Скопје. Така да, така падна денот да баш денеска да е термин за психоманија. Од политичките настани денес ќе ги издвоиме повиците за Илинден, тргнувањето на коњицата од Зубовце, патот на Црешовото топче, конечно еден мој многу близок драг пријател објави она што е вистината и вистинското за Илинден и за Крушево, дека има точно место каде што е загинат Пету Гули и неговата чета. Тоа е кај Чешмичката, некој грубо околу 100-200 метри од споменикот, од споменобележјето кое што е така гламурозно големо направено, а е направено од бившата југословенска власт, или како да ја кажем, на тоа место, за тоа што е пољана и има место каде да се собере повеќе народ. Арно, ама, моите информации од вчера и од денеска кажуваат на една повторна комунистичка местенка, како на времето, поточно 2018, поточно 2019, 2018 се смени името, 2019 на Илинден во Крушево. Со Инфомакс емитувавме во живо. Добро вечер, Здравко, фала што ме гледаш. Слушај, сега што кажувам. Значи, исто како тогаш 2019 кога снимавме во живо со Инфомакс, беа собрани членови симпатизери на СДС на Мечкин камен, донесени со автобус. Мислам, нема ништо лошо во тоа да некој ги организира и да ги однесе тамо. Иако оние сите се плашеа да кажат дека се организирани од политичка партија и однесени на Мечкин камен. Проблемот беше што тогаш сите скандираа Северна, Северна. Само имаше една мала група од некои 30-40 луѓе, македонци, кои што беа со ова знаме, не со хеликоптерот, помодерно, или вентилаторот, на старомодно кажано, и беа буквално обколени од полиција за да не бидат линчувани од насобраната толпа. Затоа што насобраната толпа беше собрана за да у тоа време му ракоплеска на Зоран Заев. Сега за Илинден сега, од денеска веќе, во СДС се почнати подготовки и
собирање на луѓе кои што ќе одат на Мечкин камен за 2 август. Бидејќи на Мечкин камен ќе се обраќа Таче или Ќурка или како сакате. Сегашниот натакнат нелегален премиер на Република Македонија. Димитар Стефановски, почекај само малце, ќе те вклучам во живо само да довршам мислата. Истовремено слушнав и дознав од неофицијални извори дека исто така ќе има и некоја група поголема која ќе се упати исто на Мечкин камен со намера да го isвирка Таче, што и треба да се isвирка, тој не треба уопште да се овозможи да дојде на Мечкин камен, пошто нити заслужил, нити па е достоен на тоа место да држи говор или не е достоен да каже добар ден на тоа место, а камоли нешто друго. Сега, имајќи ги овие две информации, некои структури во МВР планираат една, да кажам, акција, не е тоа акција, него е идиотизам, повторно едно сценарио како она сценарио што беше за време на кога се менуваше името, кога беше подпишување во Преспа, демек Мајдан да се случи во Скопје. Сега исто такво сценарио спремаат за Илинден, за на Мечкин камен, во стил дека ќе се истепаат меѓу себе подржувачите на Таче и противниците на Таче. Демек власта и опозицијата ќе се рачнат членовите и тоа ќе треба да одекне како условно речено не граѓанска војна, него граѓански немири, меѓусебни граѓански немири, да се озваничи поделбата на народот, кои се навијачи за СДС, кои се навијачи за ВМРО. Додека македонскиот народ едноставно во време кога нема вистински лидер, кога нема вистински водач, ни самиот не знае што да прави и како да реагира на ваквите работи. Знам само една работа, дека најверојатно, не најверојатно, него во последниве 5 години на Илинден, Христијан Мицковски пробува да направи некоја нова традиција во ташмаруништа и најверојатно ќе оди во ташмаруништа за Илинден. Се уште немам информација точна, но мојава претпоставка е базирана, па ќе кажам, на искуството од минатите години. И во стил ќе се направи, демек, повторно на јас немам врска со тоа што се случи на Крушево. Не знам, јас и бев у ташмаруниште. Верувам дека ќе се избегне инцидентот, исто како што се избегна 2019, да? Исто како што се избегна 2017, 2017 мене ме апсеа, значи 2018. Како што се избегна да не се направи Мајдан на плоштад. И верувам во мудроста и паметноста на народот, дека на провокација нема да потпадне и дека нема да им успее сценариото кој што го планираат за Илинден. Ево Паштета се вклучи. Здраво Паштета, добро вечер. Да си ми жив и здрав. Почетокот верувам не го утна, ама и да го утна ќе го видиш на YouTube. Иначе еве вака за почеток, посетете го и каналот на YouTube.
емисијата која ќе заврши тука во живо. Значи ја реемитувам фактички на YouTube и би ве замолил да го заследите каналот Психоманија на YouTube, како би можеле тамо да гледате на поубав квалитет снимка. Телефонот за контакт во емисијава ви е познат: 071 25 84 87. Може да контактираме на Viber или на обичен број на овој телефон, да го сакате да се јавите и да го кажете вашето мислење и вашите ставови. Добро вечер, Маја Трпковска, фала што ме гледаш. Друг начин за комуникација е вака на коментари, и трет начин е вклучување во живо во емисијата. Во моментов во живо чека да се вклучи Димитар Стефановски, касапот од Малта. Да го вклучиме. Касап, ако треба да прифатиш понуда за да се вклучиш во живо во емисијата. За тоа време јас да видам нешто, пробам некој работи од дека. Имам ставено телевизор као монитор. Здраво, Гоце, фала што ме гледаш. Браво, Поштета, фала ти за помошта, многу ми значи. Уште ако го споделите видео, уште поише ти ми значи. Ми треба во буквална смисла на зборот гледаност. Случај со мониторов, пробувам некои технички работи да изведам, да направам нешто повеќе од моево лично студио дома, кое што го правам и го спремам за специјално за емисија. Пробај уште еднаш, Касап, прати ми порака, може, за тоа што подолго време чекаше. Прати ми порака за да те прифатам пак. Здраво, Саши. Да видиме што е работа вака се. Значи, уште еднаш да ви кажам, кој сака да се вклучи, може и телефонски да се вклучи, не само со коментари. Телефонот е 071 25 84 87. Или за оние кои што се од надвор, плюс 389 71 25 84 87. Ще го тражим. Да видиме што е тука. Друго, за денеска само тоа успеав да го дознам, пошто од завчера до денеска само таа вест прострои за спремање на можен инцидент во Крушево на 2 август.
и можност правење на можна сценарија. Истовремено малце ја гледав емисијата Само вистина или како беше, да, само манипулација или така нешто беше на Канал 5, каде што беа гости Стефчо од Гром и овој Ристевски ми се чини од Интрига, пошто тој знае да преименува партија знамија. Они двајца нешто дискутираа за моменталниве ситуации. Стефчо колку толку покаже некаков резултат, победи на локални избори, додека Интегра исто така покажа резултат дека е, да кажам, многу мала, премногу мала партија за да може да биде се уште сериозно сватена и разбрана и да бидат сериозно сватени и разбрани пораките од таа партија или предлозите од таа партија. Се согласувам со Стефче само за она дека Македонија има многу лесно и многу добро решение, а тоа е вето, да стави вето на прием во НАТО на Шведска и Холандија. Мислам Холандија дека беше, не е видно. Што денеска, например, и власта и опозицијата гласа едногласно да се поддржат, да влезат во НАТО, без ништо да бараат за возврат. Нас ќе не онадат, а ние ќе викаме браво, вие правите како сакате, само ако може случајно онака малце да не онадите, а ако не јеби. Зоки, фала што ме подсети, видиш, во четврток Палчо повикува на протест пред бугарска амбасада. Протест за Македонија. Протест против бугарскиот договор, против францускиот предлог и против се она што е антимакедонско. Не можем да најдам соодветни зборови, морам да бидам вулгарен, а не сакам да бидам, се уште не сакам да бидам вулгарен во емисија. Така да, во четврток, јас ќе бидам секако на тој протест, како што сум на секој еден протест кој што е за Македонија. Кај шарените бев 2 пати само, и то морално ради службено, иначе имав предлози, но немав поддршка за да ги решам тие протести многу лесно, многу кратко и многу брзо. Наталија, поздрав и до тебе, фала што ме гледаш. Зоки ме праша дали ќе шљакаме бугарската амбасада. Што да кажем? Што би рекол Мицки, ако ме прашувате мене лично како Борислав Стоилковиќ, јас мислам дека, како да ви кажам, тоа, како што сум го кажал повеќе пати, мојот став. Ама како психоманија ќе изградам став кога ќе се соберам со екипата. А во екипата е Борислав Стоилковиќ, психо Стоилковиќ Борислав и снимателот на телевизија Сонце и репортерот на Инфомакс. Значи ќе соберам екипата и ќе пробам да најдеме, да изградиме заеднички став кој што ќе го презентираме понатака кога ќе се консултираме со експерти по ова прашање.
Александар Велинов, и ти си во Грчка колективно пошто се декларираш за патриот, колку што знам. А овдека викаш дека нема никој, сите патриоти се у Грчка отидени колективно да прднат. И востание ќе направат. Значи, јака ќе ви биде прдешката чимете сите патриоти сте отишле во Грчка. Не знам зошто имаш потреба за ваков коментар да пишеш дека сите отишле у Грчка и немало кој. Па и да отишле сите у Грчка, шо има везе? Еве јас сум тука, ти си тука, 20 души сме тука, бе, па што? И нема и ние да искачаме, и ние нема да се бориме, пошто некој други отишле у Грчка. Нели? Или за Илинден нема да го славиме Илинден, затоа што таче на мечкин камен ќе правил, овој другиот црево му е фуфка да искочи, да се појави у јавност, па ќе си седал дома во приватна атмосфера, будала, не разбира дека тој нема приватна атмосфера од која е избран за председател. И што ние сега ќе си седиме дома, нели? И вака на Фејсбуков ќе си плюкаме само. Абе, тука си ама си пишал сите патриоти дека се отидени у Грчка. Значи и ти си, пошто и ти си патриот, и ти си во сите. Значи немаш потреба да пишуваш такви коментари, сите патриоти што отишле у Грчка. Или како некои други што пишуваат, кај се Скопјани да искочат на протест. Тие што сакале да искочат на протест, искочиле. Не постојат квази патриоти. Или се патриоти, или не се патриоти. Нема квази патриот, нема средина тука. Тоа е како да пишеш квази предавници дека има. Или е предавник, или не е предавник. Не може квази да биде. И така, почна да објаснам за кај се Скопјани да искочат. Скопје, како град, Скопје има 70.000 Скопјани. Скопјани. Сите до 600.000, колку што е сега, попишо на Попишов, се дојдени од негдека од Македонија. И нормално е во ова време да идат дома, значи во родниот крај, и да си ги обработуваат нивите, земјите и така натака, за да има што да се јаде, меѓу другото. Еленче, мајцата ми е најубава и вакви мајци, јас колку што успеав да лоцирам, има некои само 20 на 30, меѓу кои сум и јас еден од тие што се среќници да добијат мајца од најголемата патриотка, ќерка на уште поголемата патриотка, Елена Петковска, ќерка на Виолета Петковска. Најголемата и најубава поетеса во Македонија. Да бе, ја видов, ете. И, значи, ви кажав, Скопјани каде се, зашто не искачаат на протести. Од друга страна, Скопјани, како луѓе кои што живеат во градов, кои што се многу повеќе информирани од луѓето кои што живеат надворот од Скопје, е нормално да се мислат дали воопшто да искочат на протест, затоа што нема водач, нема лидер, нема некој што ќе ги поведе луѓето. Во Скопје во моментално од водачите сите се како она клипон што го пуштив. Дојде време да ратуваме и ќе идеме во војна
за да се тепате. Од војната некој ќе загинете, ама некој ќе се вратиме. Такви се во моментов лидерите во Скопје, водачите. Стварно ли да го вратиме името? Кое име се да го вратиме? Јас моето име си го пишав дури и во емисија, да не може да ми го смена. Името од народот дадам. Викторија, нема мажи во држава, останаа на децата да од секогаш децата ја бранеле државата. Ако се сеќаваш, дури 97 година, кога беа студентските протести, ние тогаш бевме деца. Бевме млади. Јас 97 година имав 26 години. Па успеавме тогаш да ја одбраниме државата. Касап го место да прифатиш го одби оваквото повикот за вклучување. Сите имаат по 18 години, за да куртулат од робија, признале нешто што не направи. А полицијата како полиција ги терети им направиле демек снимки ова-она и нема везе. Значи, бевме таму, видовме и што се правеше и како се правеше. Собранието не е демолирано. А ако е скршен прозор, тоа не е демолирање. Тоа е изразување на револт на народот кон институцијата, значи кон зградата. И тоа е демократско право. Сегдека во свет. Меѓу другото и шарените го употребуваа истото демократско право. И ни еден не беше осуден на казна. Па штета, не сме си сами криви за тоа што можеме ние да направиме за било кој еден од шарените да има пријава. Ние да идеме да пријавиме. И да пријавиме ние, ќе ни кажат неосновано, вие не сте засегнат со дешавката. Иако официјално право секој државен имот е наша собственост. Значи, ние сме го купиле тој државен имот, кој што они го скрнавеа. Да не се разбереме погрешно, па штета, де молим те пиши за кој дебил мислиш. Верувам дека мислиме на исти, затоа што само еден имаше што рече дека атентат му правеле. Сега ми текна бе, на кого мислиш бе, да бе, на овој Шула мина бе од Крушево. Он искочи дека му правеле атентат, го бркале со кола, па на кривиник му сечеле пат. Да бе. Што да мислам за еден реформатор кој што измислуваше 300 работи на времето за да го окаѓа и ВМРО, значи пошто он директно по партијата идеше, и тогашниот председател Никола Груевски. Подржан тој, како што се виде после тоа, дека беше подржан од Христијан Мицковски и од Саша Мјелков. И уопшто тие реформаторите, таа група што се појавуваа тогаш, демек за реформи они се бореле на ВМРО да победат. Дека е Петар Богоевски подржан од Христијан Мицковски, уште тогаш, кога јас коментирав дека е подржан, кога исто така ме напаѓа дека јас сум бил исто нешто против партијата, кажав дека
потврда за моето тврдење дека позади Богоев, позади Александар, позади таа булумента од реформатори стои Христијан Мицкоски. А потврдата беше дека го намести да биде некако си секретар у партијата, некако си гласноговорник, да го викаат по телевизии и да демекон представува ставови на ВМРО-ДПМН. Не Охридска паштета, струшка лична карта. Струшка. Лажна пријава не може да докаже никој дали имало или немало, од една проста причина што он тврди дека имало, ама не видел кој бил. Не му текнало ни таблица да запише најверојатно од колата. Што го бркала или колите што го бркале. Мислам, таков филм, такво сценарио малце поише од смешно. Како он што каже, уште сликите што ги објави каде све се точките, мислам, да, на Google Maps може да ги покажеш тие точки да личат дека се многу страшни. Арно, ама кога возиш по тој пат, на секој, па да не претерам, 3 минути помине возило од другата страна. Така да нема шанса кај мостовите тука да му правеле зврчка за он да слета од патот. Ајде на кривината и да кажеме дека му правеле зврчка, ама после надоле чисто сумњам. Ајде касап да пробаме пак. Така да за Петар Богоевски немам што друго да кажем. Ете, дечкото со неговите другари и пријатели си прават партија. До вчера промовираше бугарски ставови, ама не биле тоа бугарски ставови, тази дупка не е дупка. И он сега промовирал патриотски ставови. Ама јас сум бил четник, пошто он тоа лично го има кажано и напишано. Нема да ги вреѓаш бафалата дека се осеќал како бафало. Бафало е огромно животно, овака, воја ваков. Мислам. Поздрав и до Гордана Трајковска, фала Горде што ме гледаш. Касап, ајде бе, имаш одби и додај. Значи треба да кликнеш на додај и да почекаш. Сега почекај малце, би требало да се вклучиш. Освен ако не ти е слаб интернет. Викторија, да, треба да викам, но за да викам гостин ми треба стварно студио. Моментално импровизирам студио во работна соба. Значи во соба во која што си работам, си чепкам, така некој работи е пуно со алат. И гостин би можел да викнам и повторно емисијата би требало да изнесам надвор, негдека на отворено да ја правам емисијата. Имам некои планови така да викнам луѓе, да викнам гости. Па ќе видиме. Друго нема, пошто ја сакав обичниот народ да ми биде гости. Обичните луѓе. Вие да ми бидете гости во емисија. Затоа што овие што се јавни личности, да ги кажеме јавни личности како мене, веќе им го знаете ставот. Веќе се едно исто се зборува, пошто не се случува ништо. Затоа и пробувам да ја правам оваа емисија, да контактирам со вас, вие да ми бидете гости. Вие јавно да си го кажете вашето мислење. Да се охрабрите. Ја не гледам зошто би се срамеле или би се плашеле. Кога веќе коментирате и на Facebook и сегдека, исто е дали коментирате на Facebook како коментар или се јавувате во живо кај мене. Лидерот
Кој лидер? Ја сега еден куп луѓе се представуваат за лидери, брат. А за да скршам мраз ми треба некој стварно лидер што има со што да го чукне мразот да го скрши. И јас се надам, Викторија, дека полека, но сигурно емисијава ја тераме, ова е пета емисија. Значи, веќе 10 дена ја работам емисијава, лутам низ градов, собирам информации, доаѓам до информации и така. Значи, колку што можам, колку што ми овозможуваат условите, толку работам, толку правам. Па ќе кажам, јас се финансирам од плата од телевизија Сонце. Не сакам да ја кажам затоа што ми е срам. Хонорар од Инфомакс и тој исто не сакам да го кажам, пошто и за него ми е срам да го кажам. Така да од два страма имам некој, па да кажеме, скоро па нормален живот. Да изгорам од први два и некако допре. Пошто јас сум се продал и ги барам и успут и тие другите пари кај што сум се продал, и рублите, и сите тие овакво, па се надевам дека ќе ги најдам за да можам да купам од толку многу пари и опрема и да средам стварно студио да направам. Абе, не да тече, брат, од сите страни, мислам, не знам како да ти објаснам. Од што тече, јас имам пешкир тука до мене, ама се уште не сум се испотил толку многу да тече. Горде се надевам дека ќе ги најдам, затоа ја правам емисија, ова е пета емисија, па ќе видиме, ќе пробаме. Зоки, прошлата емисија, многу убава емисија направивме со Зоки од Левица. Човекот си се вклучи во живо, си подискутиравме, си разменивме мислење, без разлика што он идеолошки е левица, јас идеолошки сум во РДП. Луѓето имаат две нации, две партии и све по две. Значи, луѓе и не луѓе. Негов проблем е каква идеологија има, во што верува. Мој проблем е каква идеологија има, во што верува. Битно, за една работа се сложивме и двајцата. Дека за Македонија нема идеологија. Македонија е идеологија на сите. Сега убедувањата дека левичарски, работнички е подобро, или моето убедување дека монархиски е подобро, државата да има еден газда, еден водач, еден лидер, тоа е веќе наша работа и затоа се, да кажеме, поделени во политички партии за луѓето да имаат избор, да разгледуваат, да мислат со своја глава и да одлучуваат што е подобро за нив. Поздрав, Танкери, до тебе. Фала што ме гледаш. Ја мислам дека најавувам најверојатно следната емисија ќе биде во четврток. Значи после протестот што ќе биде пред бугарска амбасада, и или во четврток или во сабота ќе го викнам Танкер да ми биде гостин. И ќе го имам првиот обичен човек гостин во Психоманите. Ме слушна, Танкер? Нема ми изврдаш после, ама знаеш, брат, ја не можам, ја овака, ја така. Камери немам, има телефон, да знаеш, не се плашим, значи нема зуб. Че, видам горде шо мисли на рубли. Ќе ги најдам рублите. Ги барам. Ја сега рублјата као што расте, бога ми,
Се надевам дека ќе ја најдам. Ништо. Од тоа што планирав да го правам, Бранко Николовски ми испратил барање за пријателство, го прифаќам веднаш. Добро дојде Бранко Николовски, ако ја гледаш емисијава, добро дојде во моите пријатели на Facebook. Готово, со Тане, еве, веќе имам договорено, значи, еден гостин за емисија. Да видиме понатака. Горан Стојановски исто ми испрати барање за пријател. Еве и Горан го прифаќам за пријател. Верувам дека не е лажен профил, пошто е со 2 гулава на профилна слика. Добре, 106 заеднички пријатели имаме. Најверојатно не е лажен профил. Горан, ако ме гледаш, значи, еве, можеш да се јавиш на Viber, да те вклучам директно во програма или на телефон. 071 25 84 87. Ми пиша Горан во порака, извини Горан, ама пораките не можам да ги видам. Пиши коментар слободно. И онака, и јас сум уживо и вие сте во живо. Пројде скоро 1 сат, значи 54 минути од лајвот. Во емисија повторно никој немаше храброст да се вклучи во живо, ми пишувавте коментари. Ама тоа е. Како ви кажат, со сила не можеш на никога да му даеш, можеш да му земеш. Психоманија продолжува и понатака. Значи, секој втор ден ќе биде емисијата. ...071 горде, ако ме слушаш, 25 84 87. Еве да видиме кој сака да се вклучи. Горан, одма еве. Те чекам да прифатиш, повели да се вклучиш во емисија. Горде го пише бројот. Ај па штета, молим да пиши го бројот. Горан, те чекам да прифатиш да се вклучиш во живо во емисијата. Па штета, секако дека можеш и ти у секое време. Значи, у секое време можеш да бидеш гостин и да го качиш рейтингов, ама пошто верувам дека ти од кога ќе бидеш гостин, рейтингот ќе биде прилично голем. Горан ја одби поканата. Мислам, одби да се вклучи во лајвот. Горан, јави се на телефон ако веќе не е проблем. Почитувани пријатели
Психоманија, почитувани мои пријатели лични на Facebook. Ставете допаѓање на фан страната на Психоманија, затоа што за сега емисијава ја правам преку мојот профил, но додека нормално да соберам доволен број, не сум собрал доволен број на луѓе на фан страната и таму кога би го правил лајвот не би имал доволно гледаност. Затоа го правам тука кај мене на профил. Ве поканувам да ставите лайк на фан страната, да ставите subscribe, следење на YouTube каналот на Психоманија и да продолжите и понатака да ме гледате. Фала што ме гледавте вечерва. Имајте лека и пријатна ноќ. И толку од мене. Лека ноќ, да е жива и здрава, сега секогаш и во вечни векови Македонија. И бидете ми поздравени. Чао.